возот Урбан Стил продолжува да ги радува верните играчи на Инстант лотаријата. До мене се среќните добитници на електричен мотор, токму од оваа Инстант игра. Моментално се наоѓаме во Рамстор, пред нашето среќно продажно место. Честитки до вас. Еве и официјално честитам за Тоше од Радовиш, така? Радовиш, тука ни е Добривој од Македонски Брод, честитки за вас, и Влатко од Кочани, така. Тоше, ајде да започнеме со тебе најпрво. Колку време си играч на Инстант лотаријата? Па играч на Инстант лотаријата сум скоро цело време. Имам некои минимални добивки, али сега ова е вредна добивка и пријатно сум изненаден од добивката. И им препорачувам на сите да гребат и да добиват. Тоа е од моја страна. Ви благодарам. Не се знае кога среќата ќе им се насмевне, нели? Господине Влатко, вие колку време ја предизвикувате среќата со нашите игри? Откако излезена, ја гребиме и добиваме ситни добивки, сега ова испадна громот ѕвезда на небо, што се вика. Фала многу. Се надеваме ќе гребиме повеќе. Да, нека, можеби ете ќе имате среќа да ви се падне некоја друга премија токму од нашите игри на среќа. Која е вашата препорака до сите оние кои што не следат? Па нека играат гребки, било кој, лото нека уплаќаат сега, кој како има среќа ќе се падне. Господине Добривој, вие колку време сте играч на игрите од Државна лотарија? Па да ви кажам искрено, од кога почна студот, од кога почна овие сибирски денови, и седнав и ја реков да почнам да играм, играв, играв, ситно, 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 и одеднаш крупно, крупно, израдував фамилијата, сите се израдувавме, пријателите ми честитаат, поздрав до сите пријатели ширум Македонија што ме знаат и што не ме знаат, посебно до Броѓани, и да почнат и тие да играат, да гребат. Ви благодарам многу, а да се надеваме дека повторно ќе се видиме за некоја друга премија токму од игрите на среќа на Државна лотарија. Ви испраќаме оттука со нов електричен мотор.